барање да така наречениот импровизиран пазар кој се јавува од време на време во Битола, ајде, можеме да речеме, луѓето од Чутка во Скопје ги продаваат, се преселуваат тука и во одреден викенд го берат кајмакот, што викаат пазарчиите, му го берат прометот. Не се потрудивме ние како општинска, како се вика, администрација, тоа да го спречиме. Јас имав некакво барање и тогаш со претседателот ме известивте дека тоа е многу тешко, бидејќи тие продаваат на приватна парцела, така беше, така продаваат на приватна парцела, а добиваат согласност на некое министерство таму. Е, сега, За панаѓурот, да. За панаѓурот, да. Е, сега, значи, јас се распрашав во општина Прилеп, конкретно, и таму, значи, бидејќи многу се грижливи луѓето од пазарот, и без разлика дали се работи со луѓето од опозицијата или власта, за својот град, за својот данок, за своите давачи, за своите придонеси во градот, најдоа форма, модул и начин, тие таа појава да ја спречат. Е, па сега тогаш го поканувам советникот Милевски и директорот, бидејќи сигурно е и тој засегнат со случајот, и тогаш, бидејќи тогаш намален сигурно процентот на прилив и промет во пазарот, ајде тројцата заедно да изнајдеме модул, начин да таа појава спречиме наредниот период да не се појавува. Тоа е, мислам јас, дека во корист на нашите граѓани, на нашите пазарчиња. Луѓето одат пазарат, таму, тие не плаќаат нити данок, не плаќаат нити струја, не плаќаат нити вода, сигурно плаќаат некоја минимална закупнина, па остваруваат профит, а ја ослабуваат моќта на нашиот пазар. Ајде, ви предлагам, јас, ти колега и директорот заедно да се потрудиме во нареден пат да го спречиме тоа за граѓаните. Ви благодарам. Може нешто да